Јас сум Емилија Ефтимов, вработена во оваа конфекција веќе 13 години, без работно искуство и сум од Пробиштип. Јас сум Гордана Баева. Од Кратово сум, работам тука во Пробиштип, не, во оваа конфекција сум едно 10, 11 години. Нашата фирма работи веќе 15 години и од самиот старт главна цел и главна мотив ми беше како да ги успоставиме односите меѓу вработените, вработените со претпоставените луѓе, за да може најдобро да функционира една ваква фирма во која пред се треба да има големо трпение за целокупниот процес на производството. Имаме многу соработка со работодавецот, затоа што во секој поглед ни доаѓа во сусрет за секој проблем да го решиме. За таа цел јас од самиот старт со вработените настојав да изградиме еден коректен однос, еден однос на пријателство, на другарство, на чувство дека ова фирма не е само моја, дека е и нивна, дека ова место во кое тие треба да обезбедат егзистенција и на крајот да бидеме сите и задоволни и среќни. За да имат ги тие услови, како нашиот директор што ги обезбедува, треба да има соработка прво со работникот. Значи, секогаш имаш разбирање за се. И тука е премногу, како да кажам, атмосферата премногу опуштена, не се плашиш, не си стегнат. Пред се мислам дека односот на вработените и мојот однос према нив е клучот за целиот овој наш успех и овака позитивното работење и доброто расположение и среќата на моите вработени. Тоа за мене е најбитно. За сите овие години, 11, колку сум јас тука, не се е случило директор да се развика, да биде неодговорен према работниците. Дури геслото на директорот е: „Јас сум тука да ви ги решавам проблемите, а вие сте да работите. Секогаш кога ќе имате проблеми, јавете се кај мене.“ И тоа практикува секогаш насабајле, работникот да не размислува по цел ден за проблемот. Секое работно време почнува од 7 часот до 2 часот на пладне. Неделата не ја работиме, празниците не ги работиме. Има понекогаш периоди или малку касниме од икс причини, конфекција е тоа. Дали не стасат шаблони, материјал помошен, така да понекогаш се случува. Меѓутоа, тоа се многу ретки случаеви. Тука прековременото премногу ретко се оди, а тоа што ќе останеме прековремено накладно се плаќа. Работиме во склад со Законот за работно време. Ги почитуваме празниците кога се во можност, доколку работиме за некој празник, тоа е пријавено и е платено од наша страна во склад со Законот за работа на државен празник. Во зависност од стажа што го имаат, мислам дека 18 дена е минимумот на работни денови, а тие што имаат поголем стаж имаат плюс ден, два, три. И на одредени работни места, како што се пеглачите и во кројница, имаме бенефициран ден или два во склад со Законот за работни односи. Секогаш кога се врати жена од породилно болување, додека детето ти направи 2 години, си ослободен да остануваш прековремено. Вработена во Штип, она се многу жалеше што идат прековремено и беше многу мала платата и јас кога бев на породилно болување ја насочив да дојде во нашата конфекција. И сега таа колешка ми е премногу благодарна за тоа што сум ја насочила во оваа конфекција и не би ја менјала за ништо друго. До сега не сме имале некој проблем за да сме осетиле дека ни треба синдикат, пошто ви кажав, кога има проблем, било неиспратени налози на време или било каков проблем, директорот не сите повика, комплетно цел погон застане, каже друштво така, така, така. Директорот мора малку подобро да ги гледа работниците како работници, како луѓе. Не како објекти за искористување. Искористи, фрли, искористи, фрли. Е, таа е разлика, ако ја сваќате длабочината на овоа што го кажав. Секој пат сум се ставал во страната, како би било кога би бил јас од другата страна. И секој пат тоа го размислував, што би било кога би бил јас на другата страна.